Овластениот градежен инспекторат има донесено решение со кое се бара отстранување на наведениот објект и рокот на действување е 8 дена од приемот на решението од страна на изведувачот или инвеститорот на работите. Но тоа што се случи да но тоа што служи да се спомне е дека при инспекција никој од присутните лица на самото место не превзема одговорност за одвивање на работите како инвеститор и поради ова решението му се доставува на непознат сторител. Постапувајќи согласно правилата за доставување на актот во случај кога сторителот е непознат, ние имаме извршено и доставување на актот со јавна објава, која постапка се уште е во тек.